За мене Vision of Voices, кога прв пат го слушнав, ми делуваше како супер формат во кој што ќе имам прилика да го кажам својот глас. Она што е интересно, еве, гласот како сетило е навистина специфично и е можеби она прво што го карактеризира човекот. Оралната култура е онаа што се пренесува од генерација на генерација. Меѓутоа, постоејќи во ваков формат, мислам дека Vision of Voices е интересна метафора за она што останува. Значи, не е само визијата, туку и она што ќе остане како наследство за 10 години од сега, кога ќе гледаме емисијата, ќе видиме дали навистина тие визии се постигнати и не знам, еве, еднаш имав идеја да може секој глас да се чува во тегличка и да може, малку sci-fi пристап, за X време да ги извадиме тие гласови. Мислам дека Vision of формат е убав потсетник за она дали нашите визии се оствариле во иднината. Vision of Voices, po mom mišljenju i po mišljenju ostalih kolega iz Discover Srbija, predstavlja jedan odličan način da se čuje glas mladih i da se ustanovi njihovo mišljenje po pitanju zaštite životne sredine i načina na koji je najbolje da našim aktivnostima doprinesemo da se nešto dobro uradi u tom pogledu i vrlo je značajno da saznamo šta građani, a prevashodno mladi, misle po mnogim pitanjima bitnim u aktivnostima na zaštiti prirodne sredine. За мене Vision of Voices претставува да ги слушнеме гласовите на сите, мислам, млади или луѓе од една заедница, било тоа дали се, нели, млади средношколци, студенти, инженери, правници, така натаму, да ги слушаме различните перспективи без разлика на религија, национална припадност, така натаму, да ги слушаме различните перспективи кои што, нели, ги имаат на различните места и заеднички со тоа да креираме една заедничка визија, нели, за самата заедница, која што понатаму, нели, би водела кон креирање на подобро, инклузивно, зелено и дигитално општество, нели, во нашата држава. Vision Voice за мене претставува изненадување во поглед на тоа што животната средина за прв пат се афирмира на таков високо ниво. И благодарам на Новус и на оваа група на ентузијасти, каде што животната средина га афирмираат на високо ниво во секојдневието.